Во село Звегор заврши изградбата на делот велосипедската патека Делчево и Линкамен, а во меѓувреме започна изградбата на водоводот во селото. Се комплетираше уште еден дел од изградбата на велосипедската патека до Илинкамен, во рамки на која се изгради улица во село Звегор, како дел од патеката која е долга 720 метри. Средствата за реализација на овој проект се обезбедени од Министерството за локална самоуправа преку Бирото за регионален развој, а во рамки на програмата за рамномерен регионален развој, проект за развој на подрачја со специфични развојни потреби. Висината на инвестицијата е 4.999.893 денари со вклучен ДДВ. Од Бирото за рамномерен регионален развој се обезбедени 3.500.000 денари. Градежните работи ги изведуваше фирмата СД Транс. Реализацијата на овој проект е во рамки на промоција на природниот раритет Илинкамен, кој е во непосредна близина на селот Звегор, зголемување на потенцијалните и содржините на туризмот во Делчево, како и промоција на велосипедизмот и рекреативното пешачење. Велосипедската пешачка патека во селото Звегор, према Илинкамен, е завршена. Ова е проектот Бирото за рамномерен регионален развој, кој што успешно го имплементиравме и кој што еве дојде денот кога тој проект е завршен, така да целокупните градежни активности кои што поминаа во неколку фази, сега се завршени, останува тој земјен пат кој што е на крајот од оваа патека, но се многу мали градежни активности кои што текно ќе ги среди. Така да сега граѓаните имаат патека од подолга должина, која што може да ја користат и велосипедистите и за пешачење, за да рекреираат или да се одморат движејки се низ убавиот планински предел кој што е таму на селото Звегор. Со оваа инвестиција е реализиран и вториот дел од велосипедската патека која поминува низ село Звегор и за имплементација за целосно финализирање на патеката ќе остане да се поврзе селото Звегор со локалитетот Илинкамен. Фаза која предвидува уредување на шумскиот пат со подпорни ѕидови на места каде патот е уништен со ерозија на земјиштето. Во меѓувреме интензивно се работи на изградбата на новиот водовод во село Звегор како дел од втората фаза од реализацијата на големиот проект за водоснабдување на Делчево. Увид во текот на работите деновиве изврши градоначалникот на Делчево Горан Трајковски, кој истакна дека со овој проект во село Звегор комплетно се завршува постоечката водоводна мрежа со нова. Конкретно во селото од Звегор, старата водоводна мрежа градена пред половина век од самите жители и која не одговараше на стандардите и не ги задоволуваше потребите на жителите, посебно во летниот период, добива нов водоводен систем. Ако првичната мрежа е изградена од азбест, циметни цевки, сега мрежата се гради со полиетиленски цевки. Овој проект има основна цел, а тоа е да се подобри водоснабдувањето во селото преку комплетна реконструкција на мрежата со која ќе се исполнат сите технички прописи, ќе се овозможи лесно одржување и квалитетна услуга на корисниците, истакна градоначалникот Трајковски. Имавме една подолга процедура, која што исто така успешно ја дотеравме до крај, до почеток на работите. Сега сме на почеток на градежните активности, но документацијски сето тоа од институциите на системот, локална самоуправа, министерство и така натаму, сето тоа е завршено. Овие во неколку наврати ги кажуваме околу 1.300.000 евра кои што се инвестиција од владата. Почнуваат градежните работи, така да очекуваме дека за брзо време граѓаните, жителите на Звегор и на Габро, но и на другите села кои што се на потекот према работилиште, имаат чиста вода за пиење. Работите ги изведува фирмата Бауер БГ, а по завршување на работите во село Звегор ќе започне изградбата на новиот водоводен систем во село Габрово. Втората фаза од проектот водоснабдување на Делчево е финансиран од Министерството за животна средина во висина од 1,3 милиони швајцарски франци, истакна градоначалникот Трајковски. Вкупниот проект водоснабдување на Делчево е во износ од 7,3 милиони швајцарски франци, од кои 6 милиони се донација од Швајцарската конфедерација, а 30 000 швајцарски франци контрибуција на општина Делчево.